Наш денешен гостин е Ѓоко Зајков, нашиот репрезентативец со богата, па можам да кажам, една од подобрите кариери на нашите репрезентативци. Тој почнува во Работнички, потоа оди во Рен, Шарлоа и денес е дел од тимот на Крајова. Тој ќе одговори на нашите прашања, као на пример, дали смета дека Мудрик вреди 90 милиони, која е најчестата работа која што му ја кажува на својот син и што е тоа „фрли ми го на Џикс“. Сето тоа во наредните минути со Return Time. Ѓоко Зајков пред мечот со Малта. Можеме. Како се викаш? Ѓоко. Сигурен ли си? Да. Омилена локација во градски парк? Градски стадион. Омилена локација или место во Топанско поле? Последна 9. Скопје или Топанско поле? Топанско поле. Омилен професор? Весна по македонски. Најчестиот збор кој што му го кажуваш на својот син? Седи мирен. Кај можам да купам вафли во Белгија? На Гранд Плац во Брисел. Шарлоа или Рен? Рен. Рен или Ворскла Полтава? Рен. Рен или Работнички? Работнички. Крајова или Работнички? Работнички. Дали е вистина дека твојот поранешен соиграч од Шарлоа, Виктор Осимхен, ти барал симит погача од фурна чај? Да. А вистина ли е дека после тоа се жалел кај Елмаз дека кога си му ја донел бил ладен симитот? Да. Доколку Скопје би носел име на бројка, која бројка би било тоа? 8. Малиот Хасан од Дижонска рекол: „Ѓоко, чекај тука да, малку да идам да мртам.“ Што сакал да каже? Сакал да иде у веце. Тим за кој што навиваш од детство? Работнички. Омилена репрезентација од светско првенство во женски фудбал? Германија. Дали сметаш дека Мудрик вреди 90 милиони? Не. Малиот Џелјо во Жар на времето изострил: „Па фрли ми го топката на Џикс, кога ти речам!“ Што е тоа Џикс? Кој што ми ја награди, сакал да каже. Избери еден од твоите поранешни соиграчи, Осман Дембеле или Виктор Осимхен? Осман Дембеле. Тим во кој што посакуваш да биде твојот следен трансфер? Челси. Ти благодарам, брат. И се надам дека така ќе биде. Утре играте со Малта? Опа. Да. Колку мислиш дека ќе тепат? Па, 0-3, се надевам. И јас мислам дека ќе тепат. Ќе биде топ. Договорено. Ти благодарам. Ти благодарам. Ѓоко Зајков и Return Time, се гледаме, чао.